се преморуваш, домаќине. Се преморуваш и воденичар и јагленар. Седум усти за хранење, Пенке. Нешто ти го разубавило денот? Писмо, Јанаки. Писмо од Никола Печалвар од мајкин. Те чекав. Јас тешко ги препознавам буквите. Епа тоа, главно, добаре. Здрав. Доскоро работел како помошник дзидар. А сега го примил некој столар. Велешенец по име Васил Главинов. Видра е Никола наш, ќе се снајде тој. И друго, мажо. Во вакво време жените се како без уста. Ке отвора мојава, па ти лути се колку сакаш. Ноќе на врволица станавме. Ајде сега, ајде сега. Јас одам по други куќи кога како. Не е си твојата работа. Дадов заклетва во организацијата. Томе Никлини е председател. Умот в глава! Одмори копито, ацкан! Ај си имаме пород! И Крушево е шака место! Оди ме на воденица! Со по три самари на грбот сме. Најтешок ми е овој. Турскиов. Ова платно ми се гледа најцврсто. Ти ни треба за бајрак. Беле, оди напише вода аман. Не оглуве со тоа чеканчето. Калфа како чирак. Секој втор клинец му се искривува. За лепи сол не може да заработи. Најдо чергаве. Плачко за дома. Уште се покриваш ноќе со черга од баба ти. Не знам како се викаш. Јоко. Веле. Одмори малку. Не оглуве. Бучно ви, а? Еми тишина има во паркот. Со некое момиче под рака. Па баш во нас ке се влюбат. Со скинати панталони. Шт, доаѓа га за Васил. Што е бре мајката, без песна? Ајде викнете една од нашите краишта. Во мајка Бугарија се уште сме со слободно грло. Прво плата, после песна, мајсторе. Абре, чешит најдо. Веле, ме бараше некој? Еден со мустачишта. Ти остави, еве, врзоп книги. Оној зеде да ги чита како крапна слива. Само ги прелистав, газда, во времето за појадок. Друг пат, ваквите книги под маса. Далеко од очи, далеко од белја. Чичко Васил, би прашал нешто, ама да не ми ја врзиш една... Ами ако е нешто умно, прашај. Никола е начитан човек. Ке знае подобро да го срочи. Никола? Да ни објасниш, ако може, што бараат и што нудат тие гима се повеќе. Социалистите. Тоа ме радува. Под младокот е љубопитен. Веле? Ај појди до дуќанче и земи алва. Јас честам де. Никола Карев е роден на 23 ноември 1877 година во Крушево,
како четврто од петте деца на Јанаки и Пенка КаревиПритиснат од социјалната беда, како момче заминал на гурбет. Пролетта, 1897 година, заболел од парализа, со последица делумна одземеност на едната рака. Три години подоцна, во Крушево на Никола Карев, му се придружил и стариот другар Веле Марко. Двајцата, веќе задоени со социјалистичките идеи на Васил Главинов во столарската работилница, пристапили во редовите на Тморо. Како учител во село Горно Дивјаци, со перото во едната, а со пушката во другата рака, Карев со неуморна дејност и посветеност ја освојувал народната доверба. Нема ни аскер, ни семени. Учителу, можеш да почнеш. Браќа, од робство исцедени, време е веќе да ја отфрлиме турската тиранија. Во нашите срца се повеќе расте копнежот за слобода. Стар бел дедо, а што убаво ти се случило во животот? Разбравме, зулумот уште ти спие под перница. Затоа, браќа, сите треба да се обединиме под знамето на организацијата. Пламенот на револуцијата е единствениот пат за слобода и автономија на нашата мила Македонија. Јорго Бимбула, Кара Маркуш, проштевајте што ќе ве земам како лош пример. Било што било, душмани се сторивте за една меѓа. Колку лири фрливте по турските чекмеджиња. Доста и крај. Не верувајте во правдата на оние кои ве поробиле. На оние кои што секојдневно ве ограбуваат. Ви го земаат и последниот залак, газат врз вашата чест. Од сега натаму, единствен суд и правда е судот на организацијата. Ние меѓу себе ќе го решаваме секој ваш спор, а ќе се суди по правдина и во интерес на народот. Какви кади и какви вали! Ова ви го кажувам при полна свест и со чиста душа. Знаете каде може да ме најдете и во секое време. А фесовите, што ме гледаат како мува во маштеница, да ме прости Бог, но јас би ги погледнал преку нишан, а наближувал сила во време. Уште само два говори, учителе. Во селата зашли и пустарека. Како со леп ги храниш луѓево. Зборот е квасец. Ке нарасне и нашата слободица. Убав ти ден, Стрико. Дав ти Бог добро. Доаѓам во посета кај јаконот Пречистански. Кажи му Никола од Каревци. Тој е во задниот двор. На Господо се боли, во луѓето се крсти. А ти удри резе на портата. Имаме важен разговор со јаконот. Арно. Долги Крушевскиот воздух ќе ми биде иначе. Напред. Се смести ли, Керко? Да, мајче. Да се заблажиш малку. За добре дојде. Фала, мајче. Кажете ми, каде се наоѓа прогимназијата? Колку учители има, колку деца, на која возраст се? Што мислите, како ќе ме примат? Тебе Коца ти беше името? Да, Коца Тодорова од Прилепа града. И сега тука доби в служба како учителка. Повели. Прочувениот Крушевски лок. Алалдај. Керко! Нешто. Обична настинка, мајче. Овде е остар воздухот. Thank you.
секој ден ни е како темно монистро, а други бројаници немам. Мене здравијето, синко, ми е нарушено од дузина мали и големи болести. А вамо ми доверија задача тешка колку планина. Председател на Крушевскиот револуционерен комитет. За таа работа, синко, знаеш дека треба одење, врски, муабетење, со заблудени селани, со неписмени граѓани. А јас, синко, за таа работа нозе немам. Затоа сум на мнение ти да ме замениш. Можам да издействувам година или две, да останеш во прогимназијата Свети Кирил и Методи. Овдешниот народ длабоко те почитува. Размисли. Па прифати или одби. Прифаќам, оче. Сите луѓе во сите села, дури знам и кој како дише. Сакам овој звук. Нека дзуни почест, како знак дека сме уште живи и непокорни. На здравје, кафето, Даскален. Ама Галиба, дојди овде, бе, со мажи да го пиеш. И што бара жива во Мејанава? Жената треба дома да седи, Даскале. Заклучена? Како твоите анамки во Сарајот, Рахми бе? Аферим. Ама ова дјаурка многу ачи гошета. Не е убото, бе. Јок, бе, море светови веков ќе се превртува. Што побрзо, дај Боже. Да ме преселјалах на Кајазија, седи си коцки. Крушево било и ке биде ристијански чардак. Ти мисли денес нешто посебно убава? А и тоа дека те сонувам. И тоа е точно. Не засрами, Никола. А знам што сакаш да ме прашаш. Не. Нема момче. Ај, кој сака да се жени со болежлива мома? Настинка, коцке, чудо големо. Само друга е дилемата. Оди ли радосна зурла Софија кот куршум? Сигурно насетуваш на какво оросум се фатил. Много ми си мил, Никола. Само мене ме чека брза и болна умирачка. Ова не е обична Настинка, нито мил ли фочобал. Чувствувам нешто тука. Ке закрепнеш. Не прибира Господ таква убавина. Кој ќе ме лекува, Никола? Во нашата жална Македонија има само еден доктор, 5 текими и 10 бајачки. Нема лек за мене. Не ме чекај за невеста, Никола. Црн фустане за мене. Голем резил, Никола Каре. Ова Ѓувендија изгледа едно од вашите, а? Машала, машала. Према, вними се, куче Османлиско. Со очи не можам да те гледам. Учителе! Учителе! Золабер, учителе. Се пукало во село Ракитница. Смртно е погоден. Не се виткувај, кажи. Бог да го прости војводата Веле Марков. Краста в предавни кажа, учителе. Ах,
Зарам и Велета. Како брат го имав. 100 нивник е кутнам за одмаздица. Надежната, но и фатална 1903 година, Иван Гарванов, приграбувајќи го раководството на организацијата во свои раце, ја турка идејата за избрзано и недоволно подготвено востание во Македонија. Никола Карев, заедно со Гоце Делчев и Никола Петров Русински, се спротивставил. Сепак, на 2 август, пламнал Илинден. Ослободено е Крушево. Горскиот началник Никола Карев избран е за председател на Крушевската република. По 10-дневна слобода и тој, рамо до рамо со другарите, со пушка в рака, ги бранил позициите на слободарското градче. Не можел да го доодбрани пред 15.000-ниот турски аскер и баши бозлук на Бахтиер Паша, настрвени крваво да ја спроведат султановата одмазда. Штитејки ги народните збегови, и Карев се повлекол од пеплосаното Крушево. Известно време престојувал во Србија и во Бугарија, но со врел копнеш што поскоро да и се врати на родната грудка. И пошол на тој пат. Ако умрам, барем коските во Македонија да ми почиваат.